Почитувани, ве поздравувам сите кои што во моментов сте на програмата на Канал 5 и ги следите сите утрински содржини кои што ги подготвуваме во Здраво Македонија. Во минутите што следат ве поканувам со внимание да го проследите сето она кое што ќе го зборуваме, бидејќи можете ќе ви даде причина повеќе зошто да споделите со вашите најблиски, каде може да се обратат да си го исполнат својот талент, својот сон и да останат најважно во Македонија. Зборуваме за концепт Незапирливи со Сашо Пандилов и Сашо Илиев. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Еве за почеток да им објасниме на гледачите што е всушност концепт Незапирливи. Концепт Незапирливи е замислен да ги открие талентите, да ги инспирира индивидуите да го остварат својот сон на еден систематизиран и практичен начин, со цел да стимулира напредок тука во Македонија. Какви таленти имате во моментов? Видете, во моментов работиме ние со артист. Работиме со двајца музичари. Тие се нашите први таленти со кои што го започнуваме овој процес и со кои што ја започнуваме нашата работа. Меѓутоа ние сме отворени за сите и не ја ограничуваме нашата работа само на тие професии, туку може да се пријават сите оние кои што сметаат дека овој концепт ќе се препознаат себе си и овој концепт ќе им помогне во нивниот индивидуален развој. Сега во концепт Незапирливи функционирате преку цел процес, значи не може никој само да дојде да рече јас сакам да бидам музичар, туку мора да помине низ цел еден процес. Како функционирате? Најпрво се приготвува индивидуален развоен план. За да приготвиме индивидуален развоен план, имаме 3 чекори за него приготвување, каде што се запознаваме во првиот чекор со индивидуата, ги откриваме заеднички неговите силни страни, слаби страни, неговите соништа, желби, до каде е он стигнат веќе во својот развој на остварување на тоа нешто и го запознаваме за нашиот развоен план. Вториот чекор следува да ние на база на тоа што сме откриле со него и каде сме стигнале, ние во Незапирливи креираме таква една мини брошура за негов напредок, каде што ја дискутираме, таа е драфт верзија, ја дискутираме со индивидуата и ја прифаќаме како финална, да во третиот чекор генерираме финална верзија на индивидуалниот развоен план и тука се прават стратегии за нивна имплементација. Значи не останува само на развој, не останува само на идеја, него се прават стратегии за имплементација. Тоа се однесува на индивидуален развоен план. Потоа следува, ако индивидуата сака дополнително да го убрза процесот на остварување на целите, следува како наша услуга и менторство. Менторството е да сме во комуникација со личноста, да ја пратиме заеднички неговиот напредок, да мотивираме, да инспирираме, меѓутоа и кога ќе дојдат потешкотиите, на база на искуства, да даваме препораки како тие да се надминат и исто така да помагаме во нивно вмрежување со одредени експерти во дадени области. Затоа што во зависност од тоа каде се наоѓа од својата кариера, различни видови на експерти се потребни. Тоа е во делот на менторство. Господине Сашо, која е главната цел на Незапирливи? Главната цел на Незапирливи е да им помогнеме на сите оние кои што сакаат да ја развијат својата кариера, да почнат од еден искра, да откријат својата искра, својата страст и да го развиваат тоа и да успеат тука во Македонија. Значи главната цел ни е да покажеме дека може да се развие една добра кариера во Македонија и дека може да се успее и во тука. Значи сакаме да ги задржиме младите таленти во Македонија и да започнат од тука да растат и да се развиваат. Како што кажа Сашо, значи ние тоа ќе им го обезбедиме со правилна поддршка, со правилни насоки и исто така со обезбедување на потребните ментори, потребните соработници кои што ќе им ги дадат правилните насоки, ќе им ја дадат помошта која што им е потребна за да ги остварат, да го остварат тоа, да ги остварат нивните цели. Сепак знаете како почнувањето кон целите, тргнувањето кон целите секогаш почнува со одредени примери кои што ги даваат други луѓе. Така да тие ментори ќе им бидат на располагање нормално соодветно на секој на нивото во фазата на трансформација во која што се наоѓа и тие ќе им ги понудат нивните насоки и услуги за да можат да се развиваат, да го развиваат правилно својот пат. Сега пред да ги запознаеме децата, односно талентите со кои што работите, би ве прашала и ве сите наши гледачи кои што во моментов не следат, на кој начин може да ви се обратат, каде може да ве најдат и доколку сакаат да си го развијат својот талент, а и не се толку млади, каде да ви се обратат?
За сега сме достапни на јавните мрежи, на Facebook, на Instagram, на TikTok, на YouTube каналот, на Незапирливи. Ги повикуваме да не заследат, да ги видат нашите содржини кои што ќе се збогатуваат се повеќе и повеќе и првите контакти може да ги остварат на тој начин со нас, а понатака сигурно ќе има и повеќе информации. Така и да не заборавиме што се планирате да завршите до крајот на 2024 година. Видите, имаме големи планови. Така да во план ни се прво да снимеме едни едукативни прилози со нашиот тим, кои што прилози преку разработување на одредени кариерниот пат на одредени личности да представиме и да покажеме дека овој концепт може да функционира и има голема применливост и дека многу и светски звезди успеале да го изградат својот пат користејќи го овој концепт. Така да тоа ни е една од плановите и исто така имаме во план да снимиме подкасти со разни личности кои што се од јавниот свет во Македонија и исто така со разни други соработници зависно од тоа како ќе процениме, нели, развивање на фазите на покажување на фазите на трансформацијата, дали ќе бидат тоа некои доктори, дали ќе бидат психолози, сите оние кои што можат да помогнат и да дадат едукативен пример и како тоа би се развивал кариерниот план на една личност во Македонија. Така, благодарам многу за сето она кое што го споделивте со гледачите на Здраво Македонија. Благодарам и на вас. Во продолжение ги запознаваме талентите на Незапирливи. Како се викаш? Никола. Кој е твојот талент? Мојот талент е глумата. Од кога го открив мојот талент, одлучив да се запишам во актерска школа, која ми помогна да се напредам во мојот талент. И сега со Незапирливи ќе го оствариме мојот сон, да бидам глумец. Која е твојата порака за сите кои што се плашат да си го остварат својот сон? Да уживаме додека го напреднуваме нашиот сон и да не се откажуваме. Како се викаш ти? Максим. Максим, кој е твојот талент? Мојот талент е да тропам на тапани. Што ни свиреше пред малку? Like a stone. И која е твојата порака за сите кои што се плашат да си го остварат својот сон? Да не се плашат? Да не се плашат. Колку време свириш на тапани? 4 години. Браво. Како се викаш ти? Лука. Лука, кој е твојот талент? Мојот талент е да свирам на пијано. Што ни свиреше пред малку? Ни свирав две песни. Hit the Road Jack и Let It и Santa Claus is Coming to Town. Браво, колку време свириш на пијано? Да се каже 4 години. Браво, и која е твојата порака за сите кои што имаат соништа и сакаат да си ги остварат? Па да не се плашат и да вежбаат напорно. Браво, ти благодарам. Супер.